за хонорарите ќе се плаќаат придонеси од задолжително социјално осигурување, исто како што значи за плати. Колку ќе добијат, а колку ќе изгубат оние кои се хонорарно ангажирани. Најкреативните поединци во една држава ќе се најдат дополнително казнети и обременети со овие дополнителни придонеси. Тие што се квалитетни, поради нивната цена, поради нивната вредност, ќе не можат да бидат ангажирани од страна на продуцентите, така да ќе дојде до пад на квалитетот на сите филмски проекти. Наместо вработување на хонорарците, ние ќе добиеме хонораризирање на вработените, особено во медиумскиот сектор. Зачудува фактот што се функционерите, судиите, обвинителите, судиите, поротници иземени од примената на овој закон. Мора најдно да се повлече овој закон. Социјална мерка за намалување на невработеноста во државата или мерка за зголемување на буџетот? Гледајте код внедела 18:45.